Старата зграда од поранешната градежна компанија Пелагонија во Берово ќе прерасне во старски дом со финансиска донација од хуманитарната организација Холандија Македонија, со што крајниот исток до октомври ќе го добие првиот старски дом. За потребите на домот во првата фаза ќе се адаптираат 10 простории, ќе се реконструираат зидните облоги, подната и кровната конструкција, ќе се изградат нови санитарни јазли во секој од просториите. Реконструкцијата опфаќа осум простории за сместување со еден заеднички простор за дневен престој. Вредноста на оваа инвестиција е 140.000 евра, а општината ќе учествува со 20%. Во почетокот јас мислам дека треба да отпочне со стопанисување општината, иако тоа не е функција и дејност на општината, и мислам дека преку Советот ќе се донесе одлука за формирање на јавно претпријатие за давање на услуги. Договорот со хуманитарната организација ќе биде потпишан утре во Скопје, а оваа донација досега е најголема донација од хуманитарна организација реализирана во општина Берово.